Zamenik ministar, директорот на Бирото за јавни набавки не ви е тука, вие треба да го браните и овој закон. По не знам кој пат, меѓутоа сега исклучиво за она што го правите со сите законски решенија. И затоа од страна на опозицијата, како што кажавме уште кога го носевте дневниот ред, дека нема да гласаме за овие закони, вие и кај законот за јавни набавки барате ништо друго, ништо подобрување, ниту ќе ги спречите оние кои што ги прават проневерите со јавните набавки, ниту ќе ги спречите оние кои што со јавните набавки дебело се нафатираа во Република Македонија. Едноставно, измената што ја доставивте до собранието на Република Македонија по скратена постапка е дека во иднина требало да имаат и сертификати не постари од 5 години и потребно е да ми објасните доколку имате можност во реплика што е тоа што ве тера да барате по сите законски решенија кога ќе се пријавуваат на јавните огласи, посебно овде кај Бирото за јавни набавки, кога директорот на Бирото за јавни набавки, кога оние кои што се членови на Советот за јавни набавки, оној кој што ќе биде председател и членови на Државната комисија за јавни набавки, што е тоа што ве тера да од сите тие, кога ќе се јават на конкурсот за прием, да ги извршуваат овие функции во Бирото за јавни набавки, покрај и досегашните услови кои што требало да ги исполнуваат, барате сертификат за англиски јазик не постар од 5 години. Што е тоа што ве тера да ги барате само овие 5 години или може би од тие 5 години наваму некој научил да зборува англиски јазик, заборавајќи дека во Република Македонија има луѓе кои што го зборувале уште многу одамна? И верувам дека одговорот ќе биде дали со ова повторно сите оние кои што ќе ги извршуваат овие функции треба да платат одредена сума на пари за да можат да учествуваат на овој јавен оглас кој што ќе биде објавен во најмалку 2 весници. И кој им гарантира на сите оние кои што ќе се пријават на овие огласи и на овие кои што ќе сакаат да бидат членови на Бирото за јавни набавки, знаејќи дека вие за 10 полицајци ви се пријавуваат и по 5000 луѓе кои што сакаат да конкурираат за тие примања, да не зборуваме овде може би и 10 луѓе нека се јават за директор на Бирото за јавни набавки, сите тие 10 треба да имаат положено сертификат да имаат и тој сертификат да не биде постар од 5 години и за сето тоа да платат одредена сума на пари. Ако веќе ги барате овие услови, зошто овие услови не се ставени во некој подзаконски акти, зошто не се ставени во онаму каде што ќе треба, онаму каде што луѓето ќе имаат работа со странци, да ги имаат и овие посебни услови кои што треба да ги исполнуваат на јавниот оглас. Дали Бирото за јавни набавки последното нешто што требаше да го прави, освен да правилно се распределуваат тендерите, да не прават по 5, 6 и 7 пати анекси на договорите, да не им ги крадат парите на граѓаните преку измислени јавни тендери, вие се одлучивте пред председателските избори да доставите законско решение за јавни набавки, за Бирото за јавни набавки, каде што барате условите да се зголемат и сите овие да имаат одреден степен на познавање на англискиот јазик и сертификати кои што ќе мораат да ги плаќаат во британската амбасада. Дали сметате дека во Министерството за финансии и во Бирото за јавни набавки досега сте имале луѓе кои што не го познавале англискиот јазик? Па заради тоа сте правеле повеќе пати анекси на договори? Или пак може би овде и вие не разбирате она што ми македонски го зборуваме, па на телефонот нешто барате, може би англискиот го учите?
И сега ние овде зборуваме за одредени работи кои што бараме да ни ги објасните, бараме да ни кажете што е тоа што вас ве натера да се одлучите во сите законски решенија, во сите институции, во сите јавни предпријатија, во сите органи на управата, да го барате англискиот јазик. Отворено, кога би ни кажале и кога би знаеле што е тоа што ве тера на ваков начин да го правите, што е тоа што ве тера да од оние кои што ќе бараат да учествуваат нови огласи, да мораат да имаат тој сертификат, сметам дека е крајно несериозно од ваша страна, без да објасните која е намерата. Вие овде поднесувате законско решение, ќе го пречутите сето она што овде се кажува и на крај законот нормално ќе биде изгласан. Ако веќе сте дојдени да браните одредено законско решение, ако некој за тоа законско решение кажува дека и треба да ни одговорите секогаш кога бараме, што е тоа што во Република Македонија и дали некој ќе одговара за тие работи кога се прават едни договори за јавни набавки, а од друга страна се завршуваат онака како што во најголем број случаеви ви ги објаснуваме овде. Што е тоа што ве тера да правите анекси на договори? Што е тоа што во бирото за јавни набавки кога се склучуваат и се објавуваат тендерите, прво барате мостови без да имаат темели, па после тоа со анекс договори додавате да имаат темели? Прво правите патишта со една широчина, после тоа со анекси договори посебна широчина? Што е тоа што за последниот пат тетово Јажинце, односно Јегуновечка кривина Јажинце, кога со дополнителни анекс договори плаќате за вертикална и хоризонтална сигнализација, а таа сигнализација до ден денес ја нема, а вие веќе сте направиле и анекс договор за сета таа работа? Тоа се прашањата кои што треба овде да ги кажете пред пратениците, тоа се прашањата што ве прашуваме да ги одговорите. Инаку, дали еден кој што ќе биде член на Советот за во Бирото за јавни набавки го знае англискиот јазик или не, може би не е најмалку важното. Меѓутоа, предходно зборувавме за Управата за јавни приходи. Видете го, член има каде што Управата за јавни приходи во оние нивоа каде што ги наредиле, си имаат вработено и преведувачи, па дури и лектори по англиски јазик. И сметате ли дека ако ние од овде, зашто за пратеници ве не барат англиски јазик, па да почнеме овде меѓу себе да комуницираме англиски, и тогаш овие патриоти веќе кажат, е, ние не го даваме македонскиот јазик и бараме да ни го стават во Европската Унија да пишат се зборува на македонски јазик. А вие на голема врата овде го воведувате англискиот јазик како да биде основен јазик и еден од најважните нешта кое што треба да биде во Република Македонија. Освестете се и нека почне бирото за јавни набавки. Нека ги наоѓа криминалите кои што се тамо правени. Нека почне да ги работи сите тие работи за кои што е формирано и за кое што е оформено. Нека почне Управата за јавни приходи, нека ги работи оние работи кои што треба да ги работи. Нека почне Бирото за јавни набавки да ги изнаоѓа сите анекси на договори кои што не се завршени, а по тие анекси договори се исплатени сумите. Проверете дали со јавните набавки кога пропадна Алпине, дали сите оние кои што од Република Македонија работеа на тие тендери кои што ги даваше владата, дали тие стопански субјекти од Република Македонија, владата им излезе во преслед, ги обештети и им плати некаков дел од она што значеше Алпине во стечај? Дали тие луѓе, тие предпријатија работеа за Алпине од Австрија или Словенија, или пак работеа за Република Македонија? Дали Република Македонија им ги платила по јавните тендери, јавните набавки, парите во комплет на Алпине, а Алпине не им ги исплатила на сите оние кои што ги завршувале работите? Тоа треба да се грижи и Бирото за јавни набавки, и финансиската полиција, и инспекциите за организиран криминал, па дури и полицијата. Да не гледат онаму каде што нема ништо да вршат притисоци, закани и уцени, а онаму каде што јавно ви кажуваме дека има проневера, дека има неправилности, дека има луѓе кои што преку ноќ стануваат богаташи, вие за нив не правите ништо, вие за нив буквално
се понашате како да не живеете во Република Македонија и како да тие луѓе не се граѓани на Република Македонија. Е тоа треба да им го објасните на сите граѓани на Република Македонија, а не во овие законски решенија кои што сте ни ги дали да одредени луѓе да мораат да го знаат и англискиот јазик.